Гранка не оставаат зад себе дивите сечачи кои што ја пустошат шумата над Струмица. На само неколку метри од последните куќи во градот, заштитниот појас доживува хорор. Тука е тримпатеката која води кон манастирот Свети Илија и токму по неја се влечат метри кубни дрва пред очите на граѓаните. Безмилосно се уништува шумскиот појас над градот Струмица, додека луѓето кои што овде секој ден рекреираат сведочат за нелегалната сеча. Институциите не можат да се договорат по чија заштита треба да биде овој рид. Неразјасните ингеренции за градската шума се најголемиот проблем. Шумското стопанство Беласица се амнестира од било каква одговорност. Тврдат дека појасот над градот е обврска на општината. Ние не одговараме за она што се случува во урбаните средини, дури и во полето, каде што навистина нашите ингеренции се во рамките на шумско-стопанските единици. Каде завршува границата на шумата, тука завршуваат и нашите ингеренции. Што значи, мора да бидат известени одредени други институции, кои што ќе мора да најдат заеднички јазик со институциите како МВР и така натаму да преземат одредени активности. Од локалната власт пак уверуваат дека иако станува збор за урбан дел од градот, немале ниту одговорност, ниту начин за заштита на шумскиот појас. Велат дека општината ги предала ингеренциите за градскиот шумски појас уште по осамостојувањето на државата, бидејќи немале никаков инструмент за воведување ред во тој дел, како на пример шумска полиција и соодветно обучен и опремен кадар, кој би можел да се справи со дрвократците. Граѓаните од околните куќи реагираат за дивата сеча, но пред камерите не сакаат да сведочат. Па дрва од тука? Не, да, коментариш. Не се органи на власта, нека се пушта човек, нека гледа кој што прави. Во услови на префрлање на одговорноста од една институција на друга, но и недефинираност на надлежностите, шумата над Струмица е оставена на немилост на дрвократците.